Изминува и 6-та година од даденото ветување дека градот, храм на театарската уметност Прилеп, кој безмалку 6 децении е и фестивалски дом на основоположникот на македонскиот театар, револуционерот Војдан Чернодрински, ќе добие нов театар. Новиот објект се уште го нема, иако точно пред една година беше најавено дека овој проект Министерството за култура ќе го финансира со 100.000 евра за изработката на проектно-техничката документација. Тогаш, директорката на Центарот за култура Марко Цепенков, во чиј склоп треба да биде и новиот театар, кажа дека веќе од средината на 2022 година треба да започне и изградбата. И бидејќи до денес не се случи ништо, повторно ја побаравме директорката Јасмина Мицовска. Прашавме до каде е реализацијата на овој проект. Изработката на проектно-техничката документација за реконструкција со доградба на Центарот за култура Марко Цепенков со цел обезбедување простор за потребите за изградба на театар е во завршна фаза. Поради обемноста на постапката и од објективни причини, рокот за нејзина изработка беше продолжен. Следен чекор е постапка за добивање на одобрение за градба, се вели во краткиот писмен одговор. Околу изградбата на новиот театар своји ветувања имаше и екс-премиерот Заев, кој уште во декември 2020 од Центарот на Прилеп оптимистички најави дека во 2021 ќе се започне со изградбата, што до овој момент не е случено. Во моментот се трансферираат 4,5 милиони денари на сметка наменска посебна на Прилеп за изработка на главниот проект за театарот, кој што следната година ќе почне да се гради во Прилеп. И додека се чека изградбата на новиот театар, Прилепскиот театарски ансамбл, кој патем е еден од најуспешните и најнаградуваните македонски театри, продолжува да работи во субстандардните услови од еден век старата зграда на Народниот театар Војдан Чернодрински. За ова, прилепските театарџии неброено многу пати и јавно реагираа до надлежните институции. Инаку, откако е на власт оваа влада, во ресорот култура се сменија дури 5 министри, но Прилеп и понатаму нема нов театар.